Враќање на интегритетот на Ахмети и Груби, нова тиранска платформа, теми од државен, а не само од партиски интерес. Политичка калкулација на албанскиот премиер. Средбата на лидерите на албанскиот политички блок со Еди Рама во Тирана може да биде се, освен новогодишен коктел. Познавачите се децидни, на маса се сите сценарија. Не се исклучува можноста тие да зборуваат и за уставните измени, нудејќи му некаква помош на Ковачевски, кој во моментов не може да ги обедини албанските лидери. Па така, според аналитичарите, Рама ќе се обиде да побара од лидерите да не поставуваат услови во замена за нивниот глас за амандманите во Уставот. Премиерот Рама им прави услуга на Ахмети и Груби во овие турбулентни внатрепартиски моменти кај дуи што се случуваат, бејќи со ова средба Ахмети и Груби сакат да покажат пред нивото штенство дека имат легитимација. Друга причина, според моје мислење, земајќи ја предвид дека официјална Тирана е пред локални избори таму, а албанските гласачи сакат, сакат албанскиот премиер да покаже некаков патернитет на албанскиот политички фактор во регионот, а Рама, знаејќи дека тој патернитет му се, значи, оспорува од лидерите во Косово, конкретно Вјосо Османи и Албин Курти, сака да надомести со лидерите, значи, на политичките, албанските политички партии. Додека се калкулира со сите можни опции, едно е повеќе од јасно. Албанскиот политички блок уште еднаш покажа како се постапува кога се во прашање теми кои ги засегаат сите етнички албанци на Балканот, со една заедничка политика за доброто на сите. Тоа, според аналитичарот Благојче Атанасовски, не е својствено за македонските партии, кои дури и кога се работи за крупни национални прашања, секогаш се поделени. Албанскиот политички фактор не само во Македонија, туку и на Балканот, гледаме дека кога се заштитуваат најголемите национални и етнички прашања и ставови кои ги тангираат албанците, албанството на Балканот, вклучително во Македонија, па гледаме и на Косово, тие имаат една заедничка унисона политика, покрај тоа што лидерите на етничка албанските политички партии кај нас нормално се на спротиставени страни, едни се во власта, други се во опозицијата, која станува збор за заштита на највисоките национални, па и државни прашања кои ги тангираат албанците, тие тогаш тие разлики ги тргаат на страни и седнуваат на заедничка маса. Поканетите до последен момент крија што точно ќе се зборува на овој состанок, класифицирајќи го како новогодишна вечера. И покрај сите прашања кои проструија во јавноста, неколку пати политичарите повторија дека за средбата немало однапред предвидена агенда.